Почитувани, добар ден, ја гледате Црвена линија. А еве со вас зашто ќе зборуваме денес. Апсењето на председателот Николас Мадуро отвори сериозни дилеми во меѓународните односи. Дали станува збор за борба против наркокриминалот или за опасен преседан што го подкопува меѓународното право. Русија и Кина бараат Мадуро веднаш да се ослободи, а македонската влада испрати порака на поддршка за Вашингтон. ВМРО, ДПМН и СДСМ си префрлаат едни на други за политичката дволичност. Доналд Трамп ја крои мапата на светот во 2026. Кој е следниот Николас Мадуро? Дали меѓународното право е клекнато на колена? Ова се централните и главни прашања во денешно издание на Црвена линија и верувам како во секое едно ќе има огромен интерес да се вклучите во денешната Црвена линија, а и подсетување дека треба постојано да бидете активни на нашите анкети. Но како да учествувате во анкетите на Црвена линија? Пред се треба да не побарате на Инстаграм, се што ви треба е профилот на Црвена линија, но и профилот на Телма телевизија. Потоа, откако ќе не заследите на профилот, задолжително кликнете и на Инстаграм стори. Еве како изгледа анкетата која што објавена од наша страна во текот на целиот ден. Прашањето е дали ја поддржувате американската интервенција и апсењето на Николас Мадуро. Како што гледате, две полиња кои содржат две опции за одговор. Да, не. Кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор, ќе ги сумираме резултатите во проценти и ќе ги соопштиме некаде конкретно во денешно издание. А во продолжение, пред да почнеме со дискусијата, да го погледнеме и прилогот на колешката Кристина Кузмановски. Венецуелскиот председател Николас Мадуро се очекува денеска да се појави на суд, откако беше заробен од американските специјални сили за време на викендот. Сослушувањето на Федералниот суд во Њујорк е закажано за 17 часот. Што точно ќе се случи на судското сослушување, првично останува нејасно. Американскиот председател Доналд Трамп пак во авион на Air Force One изјави кога станува збор за Венецуела и незиното раководство дека тие се главни. Трамп исто така ја пофали храброста на американските војници за време како што ја нарече неверојатна и опасна операција, без да спомене број на повредени. The next question is who's in charge of Venezuela right now? Have you spoken to the newly sworn in president there, Rodriguez? And what are your thoughts on the entire situation? You said the U.S. would run Venezuela. We're dealing with the people. We're dealing with the people that just got sworn in. And don't ask me who's in charge because I'll give you an answer and it'll be very controversial. What does that mean? It means we're in charge. Се огласија повеќе земји. Францускиот председател Емануел Макрон ја смета интервенцијата на САД во Венецуела за кршење на меѓународното право, изјави портпаролот на француската влада. La position de la France, encore une fois, est claire. L'action du président Trump contrevient au droit international. Nous avons et nous défendrons toujours le droit international parce que c'est la condition pour la stabilité et la paix mondiale. Pour autant, il s'agit là d'un dictateur, et donc nous le prenons en compte. Son départ est, et c'est les mots du président de la République, une bonne nouvelle pour les Vénézuéliens. Et troisièmement, nous ne nous cantonnons, je ne vais pas réussir à le dire, bon, on ne fait pas que encore une fois, condamner ou commenter, comme certains le font en France, ce qui s'est passé. Nous avons une position qui est une position de lucidité, et donc nous devons, encore une fois, réarmer la France et l'Europe pour lui permettre d'être davantage souveraine. Et puis ensuite, il faut... За Италија, интервенцијата на САД во Венецуела не е соодветна, но е легитимна, со оглед на заканата што ја проценила Америка, што според нив ќе биде многу јасно на судењето на соборениот председател Николас Мадуро, со оглед на сведочењето на клучен сведок од венецуелските разузнавачки служби. Според експерти, основната цел на оваа војна акција на САД е контрола на нафтените ресурси на Венецуела, но тоа не е единствената цел. Американскиот председател Доналд Трамп исто така има за цел да воспостави американска доминација низ целата западна хемисфера, сметаат експертите. 首先呢，很明确，特朗普就是奔着委内瑞拉的这个石油去的，就是为了控制委内瑞拉这个丰富的石油资源。
所以你看，在抓捕了委内瑞拉的领导人之后，特朗普就迫不及待地宣布，美国的大型的石油公司要进入委内瑞拉，明显看得出来，他就是赤裸裸的这个利益动机。但是呢，也不仅仅是石油，因为特朗普他现在考虑的要确立美国在整个西半球的霸权地位。那西半球除了委内瑞拉不买他的账以外，还有其他国家，比如说哥伦比亚啊、古巴啊、巴西啊等等。Привремената председателка на Венецуела Делси Родригес денеска формираше комисија за ослободување на председателот Николас Мадуро и неговата сопруга Силија Флорес, кои американските специјални сили ги приведоа во Каракас и ги префрлија во Њујорк. Таа му порача на Трамп дека Венецуела е подготвена да соработува. Почитувани, сега е време да ве слушнеме вас. За учество во Црвена линија само треба да се заврти нашиот добро познат број 023070005. Еве ги прашањата за кои што чекаме да слушнеме ваш одговор. Што значи еве според вас ова за меѓународниот поредок, за односите во светот, но и во Европа, и што може да очекуваме ние во Македонија? Дали меѓународното право според вас е клекнато на колена? Дали ја поддржувате американската интервенција и апсењето на Николас Мадуро? Секако на одговор на овие прашања може да дадете и на социјалните медиуми. Секој еден од вас кој што нема да успее да се вклучи во живо, просторот каде што можете да земете активно учество во денешната Црвена линија е и Facebook, профилот на Црвена линија и профилот на Телма телевизија, она што треба да го заследите и секако да пишете коментар, односно да ги дадете вашите одговори. Ние почнуваме со вас. Добар ден. Добар ден, Тина. Поздрав до вас. Поздрав до вас и со цела екипа на Телма телевизија. Големо благодарам. Па еве, дали меѓународното право е клекнато на колена според вас? Да, според мене е клекнато на колена. Најверојатно се враќаме во робовладетелско општество, каде посилните ќе ги контролираат послабите и ќе бидат доминантни. Еве, јас би сакал баш нашата сенета председателка по меѓународно право и уставно право нешто да ги подучи овие во Америка како да се однесуваат. Трамп можеше да се заштити територијата, да ја зајакне контролата на границите и да се справува со влез на наркотични средства во државата. Ние сега можеме на Афганистан да им го киднапираме председателот, затоа што пред 2015 година еден куп афганистанци поминува низ нашата држава, па ги плячка по линијата врз таму Гевгелија, ги корнеа партизаните, кромилите и така натаму. Ова нема врска од меѓународно право. Значи, затоа треба народот да мисли со главата кого ќе заокружи. Сега и на американците ќе им се удри од глава, што гласале за Трамп, али ќе имаат шанса да се поправат понатаку. Ова е катастрофа за цел свет што се случува. Тоа е тоа. Така. Поздрав и пријатно. Големо благодарам, со вас и отвараме денешната Црвена линија, односно почнува вклучувањето во живо на секој еден од вас кој што ќе се вклучи со вртење на телефонскиот број 023070005. Ве потсетувам, во истиот момент почнете да бидете активни со пишување коментари на нашиот профил на Facebook Црвена линија, но и на профилот на Телма телевизија, каде што Црвена линија подеднакво ги објавува темите. Да ги слушнеме следните одговори. Добар ден. Здраво. Здраво, поздрав до вас. Одлично се слушаме, повелете. Вака сега ќе кажам дека ова што го направија американците им се ури од глава, се надевам. Тој западен експлоататорски робовладетелски свет. Значи, не име сега ова прв пат да прават ваки силички работи, ова ме потсеќа на времето на оној капетан Кука, што беше пиратот, гусарот од времето на британската кралица Викторија. Вака ќе кажам и друга работа, значи, јас се надевам дека венецуелците ќе смогнат доблест и храброст и јунаштво, како тој нивниот сонародник таму Че Гевара, и како овие јеменци што се од Јемен,
тие храбри момци од Јемен. Можат да ги напаѓаат колку сакаат, да ги отцрнуваат колку сакаат. По-храбри луѓе од нив нема. Барем малку доза на тие јеменците да имаат. Да си ја повратат државата, да се тргнат од тај хегемон таму. Затоа што хегемонот само билда пренапумпани мускули кои се пуни со вазух, нема ништо внатре. Не се толку јаки, колку што се представуваат. Се надевам дека венецуелците ќе го чујат ова што го зборам и дека ќе попримат нешто од јеменците. Барем мала доза храброст како јеменците, па ќе го решат проблемот. Благодарно за учеството во Црвена линија. Сега ако останете со нас, бидејќи допрва ќе следуваат нови вклучувања. Подсетуваме, Црвена линија денес ги поставува следните прашања до секој еден од вас, а тоа е што значи ова според вас за меѓународниот поредок, за односите во светот, Европа и сега го што може да очекуваме ние во Македонија. Доналд Трамп ја крои мапата на светот во 2026 година. Според вас кој е следниот по Николас Мадуро и дали меѓународното право според вас е клекнато на колена? Добар ден. Добар ден. Добре ни дојдовте во Црвена линија, ве слушаме внимателно, повелете. Што значи ова? Ова значи апсолутно пораст на меѓународното право. Ова воопшто не е добро за земјата, за светот генерално. И лично мислам дека има многу на листата следни. Сите тие што се мали, а богати, се на листата за отстрел на господинот Трамп, заради тоа што на Америка, која лично борчи многу, можеби најмногу од сите земји во светот, и требаат ресурси, и требаат богатства, а жалосно е тоа што Европа потполно потона, ја нема никаде и нема никаква равнотежа. Очекував дека од Кина ќе имаме некаква реакција, но Кина има своји интереси со Тајван, така да таа молчи. Сега следно е таму дека таа ќе си го присвои Тајван. И ништо, единствено гласно што слушнав, барем јас и прочитав, е реакцијата на Бразил и Индија. Во секој случај срамно и страшно за човештвото. А што се однесува до нас, мислам дека нашиот председател на влада постапи премногу детски. Тоа е мој впечаток. Не е наше да заземаме страна. Америка нас никогаш не ни била сојузник, нити ќе ни биде. Немаме ние ништо да ја понудиме на Америка. Благодарам многу за споделените одговори со гледачите на Црвена линија. Тука во продолжение само ќе ве потсетам не само за оваа тема и за се нешто за кое што сакате да бидете брзо, квалитетно, ефикасно информирани, доволно е да кликате и на tilma.com.mk. Со оглед на тоа што еве гледачката спомена дека изоставуваат реакциите од Кина, еве еден наслов кој што секако можете да прочитате многу повеќе. Кина ги повика Соединетите Американски држави да го ослободат председателот на Венецуела Мадуро. А Црвена линија денес ве прашува, еве, дали ја поддржувате американската интервенција, псењето на Николас Мадуро, дали меѓународното право според вас е клекнато на колена? Трамп ја крои мапата на светот во 2026 година, па и според вас кој е следниот Николас Мадуро? Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Како прво, Америка си даде за право да биде следски полицаец, што е многу лошо. И покрај Обединетите нации, че Америка си зема за право да биде полицаец, што е лоша работа. Зошто? Како прво направи беле во Афганистан. Ја оформи Ал-Каеда се сврти против неја после. Ovo беше непријатно на Америка. После тоа ја нападна Србија. Ја разруши од озгора и покрај резолуцијата на Обединетите нации
12:34. Значи, мимо резолуција, Америка сепак ја нападна Србија и ја разруши. И ништо не уплати. После тоа ја нападна Либија, која што беше се по како што треба. Значи, народот живееше, имаше стандард, имаше се, сега се колошани сите во Либија. И се тоа ради нафта. Сега е Венецуела. Исто ради нафта е. Оставите дрогата. Не е дрогата во прашање. Дрогата е само изговор на Америка, ништо повеќе. Официјално сте против дрога. И ние сме против дрога. Секој еден е против дрога. Дрогата е опасно. Следните кои ќе бидат? Следните се веќе кажано е. Ќе биде Куба, Колумбија. Благодарно за споделените одговори со гледачите на Црвена линија. Една напомена исклучително важна во однос на време траењето за едно вклучување. Предвидени се 90 секунди, но, како што и велам постојано, тоа воопшто да не ве обесхрабрува, туку напротив, доколку сакате да се надополните, надоврзете или сакате едноставно нови 90 секунди, слободно повторно завртете го нашиот број. Трамп ја круи мапата на светот во 2026 година. Еве, според вас, кој е следниот Николас Мадуро? Дали меѓународното право според вас е клекнато на колена? Добар ден. Добар ден. Повелете, во Црвена линија сте, ве слушаме. Па се гледа дека меѓународното право не функционира на никаде. Продолжете, ве слушаме. Затоа што Америка, Трамп викаше дека нема да прави војни, он е почнува со Венецуела, тоа е потик, например, за други војни кон другите поголеми сили. Се кажува дека поголемиот брат не го слуша помалиот и во таа смисла може да владее со него. Значи нема правда никаде, само правда има пред Бога. Инаку ниту гледам по божични посланија каде што еден од великодостојниците кажаат за правда, збори за мир. Па они не ги почитуваат правилата, а не па кои што се како Божи избраници, а не па овие што се лидерите. Од таа гледна точка ништо не се почитува. И војната што е во Русија, така да таа војна ја направија сепак другите, Западот ја направи, не ја направи Русија. Тука грешката се направи може би затоа што сепак братоубиствена помеѓу православни што се случува, тоа е големата грешка. Инаку никаде не се почитува меѓународното право, а и во случајот со нас Европската унија. Голема благодарност и вам за учеството во ова издание на Црвена линија. Потсетувам уште еднаш, внимавајте на времето, 90 секунди се предвидени за едно вклучување, слободно јавете се повторно, секој ден кој што сака да се надополни, а токму од таа причина тајмерот и го објавуваме на екраните за да имате увид како одминуваат секундите додека ги давате одговорите кај нас. А Црвена линија денес бара одговор на следниве прашања. А тоа е што значи ова за меѓународниот поредок за односите во светот, Европа и секако што може да очекуваме ние во Македонија. Трамп ја круи мапата на светот за 2026 година. Според вас, кој би бил следниот Николас Мадуро? И дали меѓународното право според вас е клекнато на колена? Добар ден. Ало? Добар ден. Ало? Добар Тина? ден. Во Црвена линија сте. Добар ден, Тина. Поздрав до вас. Све слушаме. Повелете. Да. Апсолутно сум против. Тина, ме слушате? Да, одлично. Продолжете. Тина, јас сум против ова интервенција на Америка, на Трамп. И ова покажува дека Америка се однесува како светски полицаец. Се тоа се прави заради ресурсите со кои што е богата Венецуела. Знаеме дека е богата со нафта и други ресурси природни. И сето тоа, ова е и само изговор дека го апсат Мадуро, го симнуваат од власт заради заради трговија со наркотици и така натаму. Ова ме подсетува
и на интервенцијата во Либија на времето, кога еден председател кој што беше според мене врв во арапскиот свет, Гадафи, беше симнат на еден ваков, да кажам, начин, со убиства на неговите деца и така натаму, па дури не се согласував и со интервенцијата на времето во Ирак на Садам Хусеин, кога го, нели, исто така симна. Војната што е сега помеѓу Русија и Украина, исто така мислам дека тоа е дело на западниот свет и на Америка. Не може, тоа е братоубиствена војна. Благодарам за одговорите и учеството во Црвена линија. Секако продолжете да не гледате понатаму, останатите кои нема да успее да се вклучи во живо просторот каде што можете да бидете активни, секако е Facebook. Ве подсетувам во продолжение се што ви треба е профилот на Црвена линија, еве како изгледаме таму, но и профилот на Тилма телевизија, бидејќи на двата профила паралелно се објавуваат имите на Црвена линија. Прашуваме дали меѓународното право е кликнато на колена. Пишувајте коментари, наскоро ќе почнеме и со читање на истите. Сега продолжуваме со вас во живо. Добар ден. Добар ден. Добар ден, убав ден. Повелете, ве слушаме. Дали сум на линија? Да, ве слушаме, продолжете. Благодарам. Вака, прво да ви честитам новогодишни празници, добро здравје. Сретна нека е така. Живо. Така. Сега ќе почнеме од почеток. Америка сака целиот тој западен дел од Гренланд, Канада до Венецуела, сето тоа да биде Америка, американско. Не случајно го бараат Гренланд, не случајно бараат Канада и не случајно влегува во, Венецуела. Венецуела им е почетен чекор за да го освојат тој дел на Америка и Гренланд. Зашто не отиде да ја нападне Кина? Зашто не отиде да ја нападе Енглеска? Зашто на Русија не нападна? Но Канада, Киев, му дава помош за да му ги земе рудните богатства. Секако кај што оди американецот, оди само од интерес и прави кавги, расправи. Се овдека, цел свет е против сето тоа. За овој ненадеен напад што го направи. Ако се работи за дрога, помогни му со специјалисти, специјални луѓе да ги патат на тие што препродаваат, и да ги казнат. Сега нашиот Мицковски од ВМРО, јас ќе речам вака, немаше право да го направи тоа, да го поддржи, но ние никогаш од ВМРО не сме имале никаква полза по. Благодарам за вашите одговори во Црвена линија. Уште еднаш ве подсетувам, внимавајте на времето. 90 секунди трае едно излагање, односно едно вклучување во живо. А и како што видите, сега е време да почнеме и со оние коментари кои што пристигаат на наша адреса на Facebook. Подсетувам, бидете активни, пишувајте коментари, бидејќи тоа секако ќе бидат одговори кои што ќе ги исподелиме со јавноста меѓу вклучувањето гледачи во живо. Одиме со она што го напиша на нашето прашање дали меѓународното право е клекнато на колена, она што го напиша Марко Поло. Да, јас и не знам дали за некој од големава петорка и важи меѓународно право. Моje мислење е дека не треба да постои Обединетите нации, бидејќи никој освен сиромашниве држави не се надева дека може нешто да каже, освен таму да се исплачат за лоша карма. Нашиве политичари не научија дека молчењето е златно правило во геополитиката. Туку секое нивно истрчување нас не носи до поделеност, а очигледно е дека и Соединетите Американски држави и Русија се во комбинатурика за Венецуела. На Соединетите Американски држави им одговара ефтини реагенси, што се вика за џабе, со тоа и ќе може да финансира во војната во Украина. А на Русија и одговара пак цената на нафтата, кога има намалено производство, само венецуелскиот народ и украинскиот имаат најголеми загуби. Благодарност до Марко Поло. Продолжете, пишувајте коментари, а ние продолжуваме со вас во живо. Веќе добро вечер. Добро вечер. Повелете, ве слушаме.
Благодарам. Прашањето е кој е следниот по Мадуро, така? Тоа е едно од прашањата и дали е меѓународното право е кликнато на Ќе колено. одговорам на себе во ова минута и пол. А кој е следниот после Зеленски, кажете ми? Значи, тоа е исто. Турците викаат еписи бир. Јас сум скопјанец, знам турски, то знаете. И вика, значи, све едно кој е. Треба да сватиме дека ние социјализмот го поминавме пред време. Сега е времето на капитализмот, на пазарната економија и на интереси. Значи, се работи за интереси и нема ништо друго. Човекот не е заштитен. Ние го штитевме во социјализмот, али според Маркс се знае дека прво иде капитализам, па социјализам, па комунизам, идеално општество. Далеко сме ние од тоа. Да си сватиме, да се уклучиме у пазарното стопанство, во капитализмот и дека посилниот го решава правото. Нема право и правна држава. Хелсински овој оној, тоа не бидува, господа мои. Вие треба да знаете кај се наоѓате на картата, кој калибар сте вие, дали можете да се спротивставите или не. Ако сте најсилниот, ќе правите. Ако не сте, ќе се придружите кон тој што ви е во интерес и ќе се терате понатаму. Ние сега прва империја, па си бил прва империја пред 2000 години, сега си последна империја. Мораме да се прилагодиме на тоа за да обстоиме како Македонија, македонска држава, сваќате ли? Значи нема таму сакам неќем, абе таму ќе одиш кај што е интересот. Тоа Благодарно за активното учество во Црвена линија. Останете со нас или повторно завртете го нашиот број. Сега го потсетувам секој кој што сака да земе денес удел, доволно е да го завртите нашиот број 023070005 или да не заследите на Facebook со учество преку пишување коментари. Со оглед на тоа што Црвена линија темата објавува и на профилот на Телма телевизија на Facebook и ве дел од коментарите кои што пристигна на овој профил. Либурн Тетова напиша: која е Црвена линија, кој е меѓународно право? Зборувате Америка е сила. God bless United States или во превод Бог да ги благослови Соединетите држави. Георге Донев напиша, ова нема да... Исто е една многу важна работа во врска со одговорите, односно начинот на кој што ќе дадете одговор, па дури и кога пишувате коментари. Јас ве замолувам секој ден од вас, вклучувајќи се и во живо, да се држиме до етиката и културата и нивото во Црвена линија. Ве молам, избегнувајте ги погрдните зборови, пцости и секако говорот кој што алудира на насилство или омраза. Одиме во живо, бидејќи ако пишувате коментари со вулгарности и говор на омраза, не ќе можеме да ги споделиме со јавноста, а ние навистина сакаме тоа да го направиме. Добро вечер. Меѓународното право не да е стекнато, не да е кликнато на колена, него тоа е едно огромно калимеро. Нема правда. Значи секогаш големата риба ја јаде малата риба. Империализмот го достигнува својот врв и не гледам излез како малите народи можат да опстојат во сето тоа. Затоа потребно е, по моје мислење, секој правилно да го одбере својот пат. Не значи дека ако сум мал и немоќен и дека немам своји права. Овие случаеви највише се одразуваат на нас, на Македонија, каде што гледаме една огромна неправда која што се случува од големите сили и затоа сметам дека било која политичка гарнитура да е на власт треба да работи во интерес на народот, не во интерес на својата политика. И мислам дека еднаш за секогаш потребен е еден референдум во оваа држава да се произнесе народот што точно очекува и што точно сака. А повели вие како политичка гарнитура која што не водите да ги застапувате интересите на народот. Благодарно за вашите одговори во Црвена линија. Уште еднаш ќе напоменам, внимавајте само на времето. 90 секунди е време трајањето на едно вклучување. Еве што напиша како одговор Димче Джеровски.
Кога веќе играат улогата на светски полицаец, зошто тоа не го прават јавно, па премиерите од другите држави да му паѓаат на коленици и да му принесуваат дарови при нивните посети, како на цар над царевите. Сигурно меѓу првите ќе биде нашиот премиер, кој како да се надпреварува да биде првиот што ќе искаже поддршка за напад врз независноста на една држава и еден народ. Сигурно не е во прашање ниту дрогата, ниту наркотиците, туку нафтата која толку му е неопходна на глобалистите во намерата за проширување на нивното влијание врз светскиот поредок. Беда. Благодарност до Димче Джеровски. Продолжете, бидете активни и подсетувам на двата профила на Facebook, Црвена линија и Телма телевизија. На двата профила е објавена темата. Да ве слушнеме во живо. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Ќе почнам садам сушење. Самостојно правеше огромни реки низ пуштина. Не му одговараше, бидејќи немаше кредити од Америка, го уништија. Сега ги работи тие проекти у Кина. Зошто не се јавува сега Америка против Кина? Украина и Русија, братоубиствена војна, македонска крв. Водат војна против едните и другите оствариву за интерес на Америка. Сето ова е исто Мадуро, а до каде ќе Америка не зна. Не е полицаец, но веќе нешто друго почнува. Окупатор не е полицаец. Има многу да се каже да ставеше полезно. Добро, ако е тоа се малку помалку од предвидените 90 секунди, голема благодарност и за гледачот кој што се вклучи во денешната дискусија. Продолжуваме со вас. Трамп ја крои мапата на светот во 2026 година. Кој е следниот Мадуро според вас и дали меѓународното право е клекнато на колена? Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Повелете ве, слушаме, во Црвена линија сте. Благодарам. Поделеноста на мултиполарниот свет или лакомоста на политичарите едноставно ни наведуваат многу прашања, меѓу кои едното е. Америка, доколку нема еден надворешен непријател, значи таа е самото за себе непријател. Со тоа што 85% кај нив се сите на кредити, задолжени душија до на банките. Право тоа, они мора да имат некој се непријател, за да бидат уединети. На Русија одговара, бидејќи цената на нафтата, колку што ја нема доволно на берзите, мора да скокне. Така да сите се задоволни, само единствено Венецуела народ не е задоволен и Украина. Ради тоа што Украина е голема сила која што има многу поврвачко од долари, од пари. А тука е, значи, тој мултиполарниот свет кај што сад изиграват големиот брат, а во суштина ние можеме многу лесно да дојдеме до решение. Само треба добра волја, државите да се соединат и да не купуваат ништо, никакви производи од сад, да изолираат. Така да само ќе си го реши проблемот. Значи, тие ќе бидат година-две, кај што ќе се расчистат сите дилеми. Тоа е знае. Благодарам за јавувањето и секако за одговорите на денешното прашање. А еве на Facebook што напиша Мише Джони Инглиш на нашето прашање дали меѓународното право е клекнато на колена. Меѓународното право и закон не да се прекршени и прегазени се од Трамп и Соединетите Американски држави. Следни како Мадуро може да бидат председателот на Куба Мигуел Диаз Канел и председателот на Колумбија Густаво Петро. Соединетите Американски држави се една од најголемите империалистички воени сили во светот. Што сакаат тоа ќе прават, им се може. Единствено Русија и Кина може да им бидат противтежа. А нашите политичари треба да научат да бидат воздржани, а не да се истрчуваат со изјави народски кажано како прле пред магарица. Благодарности до господинот Мишо, ако не следи, продолжете и понатаму. Добро вечер. Добро вечер. Повелете ве, слушаме, во Црвена линија сте. Вака,
кој е следниот Мадуро и Трамп ја крои мапата на светот. Не само Трамп, него било кој да е, и Бајден, и пред него Обама, и било кој да е, Америка се поставува како светска сила, односно светски полицаец, како што рече на претходните гледачки. Вака се, ние како мала земја, изјавата на премиерот не ми се свиѓа, пошто ја поддржува акцијата на Америка за апсење на Мадуро. Не може на тој начин да се крои да се действува со сила, мислам, не со правдина. А викаме од друга страна меѓународното право да се почитува, односно пресудите на меѓународниот суд од Македонија не се почитувани. А овде исто не е почитувано меѓународниот право, меѓутоа ние го поддржуваме тоа. Не треба на таков начин. Добро е, како што спомнавте вие, барем да бидеме воздржани, а не да се истрачуваме однапред и да паѓаме во бездна, и така сме во бездна ние како држава. Следниот Мадуро може да биде секој. Секој од сите европски земји. Може да биде и Макрон, може да биде и друг некој председател. Така, благодарам за одговорите во Црвена линија. Продолжете да не гледате и понатаму. Еве што напиша пак Далибор. Меѓународното право не важи за големите сили. Таму важи закон на посилниот. Посилниот е главен и ги диктира условите. Меѓународното право е погазено уште во 1999 година со бомбардирањето на Социјалистичка република Југославија, па подоцна со Авганистан во 2001, 2003 година Ирак и така натаму. Ако важеше меѓународното право, српската војска и полиција требаше на Косово да се врати пред 22 години. Кој би можел да го сопре Израел? Ако сака и реши, може комотно да ги уништи Јордан и Сирија. Тоа исто како Русија да ја нападне Франција поради поседување на нуклеарно оружје. Ама за мајка Русија ќе се дигнат и ќе важи меѓународно право. Благодарности за Далибор. Продолжуваме со вас. Добро вечер. Ало, добро вечер. Господине Љупчо, повелете ве, слушаме. Па ја мислам дека меѓународното право е суспендирано уште многу порано од 99-та година, а тоа е уште 91-та година кога се замеша во распадот на бивша Југославија и го потикна распадот на бивша Југославија меѓународни пријателиве, да не речем, Европска заедница. И се знае кој беше главниот играч, Дитрих Гершер. Сега за Венецуела, да ви кажам право, ако сакаше Америка, слабо им е оправдувањето. Ако они сакаат да се борат против наркокартелите, Колумбија требаше до сега пепел да ја направат. Да знаете пепел, затоа што знаеме сите дека Колумбија е главниот извозник на кокаинот, а Афганистан е главниот на хероинот. А они Афганистан им го дадо на талибанците на тацна. Се викате кој е наредниот? Па ја мислам или Тајван че кинезите ќе го маваат, бидејќи сите си завршија по една работа. Русија си го зема Донбас, кај што се ресурсите, Америка си ја зема Венецуела, каде што им беа нивните интереси за нафтата. И сега најверојатно се Кина си се заврши работата со Тајван. А не спомнав, гледате Косово како е интересно поделено по војни зони, каде што сите интересни зони се поделени онака како што пред 40 година меѓународните фактори си имале своји интереси. Французите ја контролираат Трепча, германците контролираат Призрен, кај што биле винските базени нивни, а и да не речем американците овој дел ваму према Србија. Така да... Благодарам за одговорите. Ево уште овие коментари. Тихомир Спасовски напиша меѓународното право не е право, него криво. Сила Бога не боли. Страшно. Нашето право е уште покриво за жал. А Даниел Петковски напишал меѓународното право за малите држави веќе не важи. Почитувани, следуваат рекламите. Останете со Црвена линија по рекламите и резултатите од анкетата. А сега секако е време, почитувани, да ви ги соопштиме резултатите од денешната анкета на Црвена линија.
Тука воедно, пред да ги објавиме и ќе ве потсетам задолжително да не заследите и на Инстаграм, пред се за да учествувате во утрешната анкета, односно во анкетата по Божик, и оно што е најважно, заследете и на Фейсбук, како и профилот на Телма телевизија. Еве како одговорија оние кои што не следат на Инстаграм. На прашањето дали ја поддржувате американската интервенција и апсењето на Николас Мадуро, со да одговорија 48%, со не одговорија 52%. Почитувани, за се нешто што сакате да бидете брзо, ефикасно информирани што од земјава случувања, но и од светот и регионот, не заборавајте, кликајте на telma.com.mk. А ние се гледаме по Бошик.